Министерот за здравство Арбен Таравари денеска соопшти дека прв критериум за вработување на приватни специјализанти е таму каде има најголем дефицит. Најголем дефицит имаме во внатрешноста на државата и ќе им дадеме предност во тие места, значи тие кои што доаѓаат од градови, пример Куманово, Струмица, Тетово, Кичево. Потоа ќе биде специјализанти кои што се при крај на специјализација, значи предности има тие што се во 6-та, 5-та, 4-та година. Исклучоци може да има ако имаме некаде огромен дефицит во некој од градовите, меѓутоа предност генерално ќе имаат тие. Според Таравари, втор критериум ќе биде просечната оценка. Јас се надевам дека вкупно се 641 приватен специјализант. Мислам дека некои и од овие специјализанти можеби и нема да имаат интерес, меѓутоа ние како држава ќе им дадеме понуда. Така да ако успееме, туку мораме од октомври, ноември веќе да ги ефектуираме, да отвориме конкурси и да ги вработиме, 300 оваа година и 300 следната година. Доколку нема интерес оваа година, помалку има, тогаш ќе одиме на втора година, прва година и тие кои што се во почеток на специјализација, после ќе ги третираме идната година другите преостанати од идниот, да речам, број 300. Министерот Таравари смета дека недостигот од радиолози и патолози е проблем што онколошките пациенти чекаат за резултати од патологија. Знаете дека сега Министерството за здравство веќе подготвува план за специјализација кај што ќе дадеме огромна предност и огромен број за патолози, радиолози, анестезиолози, тоа што ни недостасува. Се обидуваме ова да го менаџираме максимално што можеме, меѓутоа повторно некогаш се случува, не често. Задосни некои резултати. Ако сите резултати се прочитани за 5 до 10 дена и еден резултат е задоснат 2 месеца или 3 месеци, само за тој ќе кажеме дека, а не кажуваме дека 99% од резултатите не доснат повеќе од 10 дена.